Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Во тек се градежните работи за реконструкција на затворениот пливачки базен во Струга. На ова место, кое претставува училишен комплекс на површина околу 12.000 метри квадратни, со проектот ќе се создаде нов, современо, идеално димензиониран, енергетски ефикасен објект. Ова ќе значи поттикнување и развој на пливањето како спорт, зголемување на квалитетот на образованието, здрави навики од најмала возраст и можност за рекреација на граѓаните од општина Струга. Затекнавме состојба на објект кој што беше целосно руиниран и пред распаѓање. Од постоечката состојба тешко е да се препознае дека некогаш тој претставувал еден од најубавите базени во нашата држава и центар на водените спортови. Поради неводење на грижа за одржување на подолг временски период, речиси една деценија, комплексот е нефункционален. Во изминатите години бевме сведоци на ненаменско трошење на средства, а затоа доволно зборува со ситуацијата со која што се соочивме на терен. Спортски објекти кои пропаѓаат, игнорирање на потребите на спортските работници и целосна стагнација на спортот. За само 2,5 години успеавме да направиме пресврт во политиките кои значат враќање на спортот на посакуваното високо ниво. Запуштените објекти ги ставаме во функција. Инвестираме во развој на спортската инфраструктура, што значи грижа за постоечките и изградба на нови објекти од ваков тип низ целата држава. Покрај целосната и темелна реконструкција на базенот во Струга, преку нов капитален објект започнуваме со изградба на шест нови школски базени во уште шест општини. Вистински се грижиме за спортските објекти. Спортските сали ги враќаме во сопственост на општините за ефикасно да се управуваат и да бидат достапни за сите граѓани. Реконструиравме голем број на фудбалски стадиони, голем број на сали, а во Струга го реконструиравме и опожарениот објект на едриличарскиот клуб Снегар. Изградивме голем број на спортски фитнес зони, поставивме лизгалишта во зимскиот период, а во годинава започнуваме со изградба на нови 10 3x3 современи кошаркарски игралишта. Четирикратно ги зголемивме средствата во спортот. Во споредба со 2016 година, каде за спортот беа одвоени 60 милиони денари, во 2019 година преку владата се вложени 244 милиони денари. Врз основа на даночното ослободување на приватниот сектор, на приватните фирми, им овозможивме да инвестираат преку даночно ослободување дополнителни средства. Во 2019 година преку 10 милиони евра дополнително се влезени во спортот, во спортските клубови, спортските федерации, кај спортистите и со тоа направуваме голем чекор за подигање на спортистите и спортските услови во Република Северна Македонија. Ги подобривме условите за професионално и рекреативно спортување. Ги зголемивме директната поддршка кон спортистите и спортските клубови. Го подигнавме училишниот спортски систем и тоа значи дополнително млади спортисти, млади дечиња кои што спортуваат и практикуваат спорт. Капиталните инвестиции што во моментот ги реализираме ќе дадат дополнителна вредност за сите крајни корисници и за развој и напредок на спортот во нашата држава. Вистинските политики носат резултати, кои граѓаните најдобро ги чувствуваат. Изградбата на овие баскет игралишта ќе започне во почетокот на месец март. Ова е проектот 30 современи 3x3 баскет игралишта, кој што ќе се подели во три фази. Во првата фаза ќе бидат опфатени 10 општини и ќе започне во почетокот на март, а останатите две фази ќе биде едната кон крајот на годината и едната почетокот на 2021 година. 10 општини кои ќе бидат опфатени во првата фаза се четири во град Скопје, односно во општините Кисела Вода, Аеродром, Карпош, Чаир, Куманово, Крива Паланка, Штип, Охрид и Дебар. Тоа се и Прилеп, тоа се 10 општини кои што ќе започне во месец март и очекувам дека за брзо време ќе бидат реализирани, односно рокот на изведба нема да биде повеќе од 2 месеци, што значи дека некаде пред почетокот на летните месеци, овие 10 општини ќе имаат современи 3x3 баскет игралишта кои што ќе можат да ги употребуваат сите граѓани на нашата држава и дополнително на тие баскет игралишта ќе можат да се играат официјални 3x3 натпревари, кои што сите знаеме дека 3x3-то е дополнително олимписки спорт кој што започнува од овие Олимписки игри Токио 2020 година.